Хуманоста во гостивар секогаш е приоритет, особено на учениците, а секако со финансиска помош од нивните родители. Во организација на Средното економско општинско училиште денес е спроведена новогодишна хумана акција. Во акцијата учествуваа деца од основните и средните училишта во Гостивар. Доделија 10.000 денари финансиски средства за социјално загрозени семејства, како и новогодишни пакетчиња за децата со посебни потреби. Вакви хумани акции во Гостиварско не изоставуваат и во текот на годината, а се со цел потикнување на хуманоста кај сите граѓани.